Голем пожар утрово околу 9 часот избувнал во пекарата Кендо, а ја зафатил и семејната куќа на кандидатот за градоначалник на Ѓорче Петров и поранешен министер Владо Мисајловски. Огнената стихија го зафатила вториот кат од куќата на Мисајловски, во која изгорела целата покукнина и дел од кровот. Граѓаните, вознемирени од гледката, велат дека огнот брзо се ширел, но со брзата интервенција на седумте противпожарни возила спречиле поголема катастрофа. Ниту еден од членовите на семејството Мисајловски не е повреден во огнената стихија. Единствено еден од пожарникарите кој учествувал во гаснењето е пренесен на скопските клиники откако вдишал чад, но е во стабилна состојба. Од политичката партија ВМРО-ДПМНЕ ги повикаа крим службите и техничарите од Министерството за внатрешни работи да излезат на терен и да ја проценат ситуацијата, дали се работи за несреќен случај или пожарот бил подметнат во пресрет на митингот кој вечерва треба да се одржи во Ѓорче Петров. Денес, кога треба да има митинг во општина Ѓорче Петров, опожарена е семејната куќа на кандидатот за градоначалник Владо Мисајловски. Уништена е речиси во целост, а само пред неколку недели е утврдена целосна техничка исправност на целата опрема и инсталација на семејната пекара, која е дел од семејниот дом на Мисајловски. Крим тимот од МВР за утврдување на причините за пожарот сѐ уште не е излезен на терен. Вчера се случи крвав инцидент и физички напад врз кандидатот за градоначалник на Шуто Оризари Елвис Барлем. Нападнат е актуелен, истовремено и кандидат за градоначалник. Пукање, физички пресметки, тешки телесни повреди, злоупотреба на полиција во изборни цели, закани, притисоци, искршени штабови, партиски агитирања од членови на изборните комисии е само мал дел од сликата која СДС ја гради и доказ за нервозата поради поразот на 15 октомври. Треба ли човечки живот да се загуби за институциите да почнат да дејствуваат? Институциите покажуваат недостаток на капацитет и неспособност да ги расветлат ваквите настани, додека органите под контрола на СДС се активно вклучени во нарушувањата на изборната атмосфера. Куќата се наоѓа на улицата Борис Сарафов во Ѓорче Петров, а веднаш до неа е објектот на фурната која што со години е на семејството Мисајловски. Сѐ уште не се познати причините за тоа како избил пожарот.